Заводот за статистика преку неговиот директор дава политички изјави и има политички ставови во своите настапи наместо статистички реални државни. Посочуваше дека нема да има графа за етнички, за религиски изјаснувања, а потоа според политички договор на партнерите во власта Заев и Ахмети се доведе до поинакви прашања. Вакви обвинувања изнесе портпаролот на ВМРО ДПМН Наум Стојлковски, одговорајќи на прашањето за ставот на партијата за пописот кој треба да се спроведе идната година. Предлог законот треба да влезе во собраниска процедура, а опозицијата обвинува дека не е консултирана за текстот. Стојлковски вели дека ВМРО ДПМН се спротивставува на ваков начин на спроведување на попис, на ваков начин на носење на закон за попис кој, како што вели, не е според стандардите на Евростат. Не може да се направи попис кој што е резултат на политички пазар, не може да се направи попис на кој што граѓанин ќе каже матичен број и оној што ги знае матичните броеви на дел од неговото семејство или пошироко семејство да кажува и на тој начин да биде спроведен попис. Пописот оваа власт мора да разбере дека попис не може да биде резултат на политички договор, на пазар помеѓу партнерите во власта. Од сада само вела дека непотребно се прави премногу политика од еден процес или операција која е статистичка. Нашата земја како претендент и како идна членка на Европската унија мора да ги задоволи сите потребни стандарди меѓународни кои што меѓу другото предвидуваат нели попис на населението. Опозицијската партија ВМРО-ДПМН навремено беше вклучена во сите потребни работи кои што беа во однос на носење на предлог законот, кој што се уште не е во собраниска процедура, и затоа мислам дека нивните обвинувања на вистина се невистинити и дека едноставно не се точни. Пописот ќе почне на 1. април 2020 година и ќе трае 3 недели. Проценките се дека пребројувањето ќе чини 8,5 милиони евра.